Па, мислам дека граѓанскиот активизам денеска е релативно на добра основа, но секогаш може и подобро. Секогаш мислам дека може да бидеме погласни, ете така да кажеме, на општествените случувања во нашата држава. Па, бидејќи сум повеќе од 20 години во граѓанскиот сектор, јас доаѓам и од граѓанскиот сектор или непрофитниот и од високото образование. Она што ме мотивира е всушност начинот на кој што се конципираат идеите и активностите и секогаш се врзани со твојата целна група и за оние за кои што работиш. Па ние имаме пристојна соработка со граѓанскиот сектор, иако морам да кажам дека во, нели, после 6 и пол, 7 години може да сумираме дека може и подобро да биде таа комуникација, бидејќи тоа е единствениот начин како може да имаме различност во мислењето, но и вистинските, ајде да кажам, владини и невладини одлуки да бидат донесени во корист на граѓанството. Па мислам дека она што е потребно да се подобри, без оглед кој е на власт, е секогаш да ги имаме различните мислења на една маса. Да не селектираме само едномисленици или оние кои ќе го поддржат нашето мислење, туку секогаш да ги слушнеме сите страни од општеството и сите различни мислења. Тоа е основно кое што мораме да го направиме без никаква задршка.